прото полувреме, ја нема играта на Педестер преку крила, што им носеше резултат во првиот дел. Шест-два ги добива овие 10 минути во второто полувреме тимот на Металург. Миркуловски, Алушевски, Мојсовски, Левов, Наумче Мојсовски, Левов, подигната раката на судиите, мора да се шутира. Веројатно по брзото изведување на 9 метри, Мојсовски ќе мора тој тоа да го направи. И дојде до позиција Ракчевиќи. Се лутат еден на друг Зарков и Димитровски, кој требаше да го задржи. Ракчевиќ кој подигна ракан кон своите навивачи во меѓувреме дојдоа таму во првото полувреме и 50-тина може би повеќе пирати навивачи на Металург 16 спрема 17 по 4-3 во 42-та минута водство на Металург со третиот гол на Маден Ракчевиќ. Значи 12-11 минути во кои што Металург направи комплетен пресврт 7-2. Се понепрепознатлива играта на Пелистер во второ полувреме во однос на оној оно одлично издание од првото полувреме. Сега и Филип Лазаров не користи. Оди Велко Марковски во контра, па Стефчо Алушевски на нетипична позиција за него, 6 метри погодува Алушевски и сега мислам дека е момент Звонко Шундовски да ја смири ова бура, ова одлична серија на Металург, кој што успева да направи 8-2 во второто полувреме, плюс 2, и сега, и покрај тоа што го има картонот за тајм-аут, Звонко Шундовски не се решава да ги собере своите ракометри, да ги смири, да направат концепција за продолжување на преварот Петровски, да видиме. Со многа играше еден ракометар и тоа ќе биде исклучување 2 минути за Велко Марковски, да видиме. Тоа е негово второ исклучување на надпреварот и еве сега шанса да здивнат ракометарите на Пелистер и да успеат со ракометар повеќе да се вратат во игра, да постигнат гол. Филип Лазаров таму со помош на Ангелов, топката во директ повреден е Филип Лазаров, ке мора да се прекине играта, да му се укаже помош на ракометарот на Пелистер. Тргна добро, ќе го видиме тоа уште еднаш. Мислам дека е допрела топка Петар Ангелов и ќе биде добро да видиме дали немаше тука прекршок над Филип Лазаров. Предходно успеа да одбрани Петар Ангелов, токму негов удар, сега тргна сам во индивидуална акција Филип Лазаров, меѓутоа добро интервенираше Петар Ангелов и на клупата на Металург, сосема логично, многу поинаква атмосфера од она во првото полувреме кога Металург тешко играше против Пелистер. 14-10, ке подсетам, беше на крајот од првиот дел. Сега е 18-16 за Металург, кој што конечно го пронеде ритамот, конечно го искористи оној свој период, она своја шанса, оној свој минути на лоша игра на Пелистер, на падна концентрацијата. Неколку моменти кои што влијаја да се вратат комплетно во игра ракометарите на Лино Червар и да го потврда својот квалитет барем по овој дел од надпреварот. Миркуловски оди сам на него, добро, 18, тоа е Митревски во одбрана со Васко Димитровски и со Зарков. Оди сега Наумче Мојсовски високо над голот, еве шанса за Пелистер да намали на еден разлика. Петровски, добра, тешна акција, Митевски е таму, нема гол. Нема гол сега, како да не можат да обезбедат мирен напад, мирна завршница, мирен удар ракометарите на Пелистер. Лошо влијаеше оваа серија на нив, се уште не може да се вратат во орој потребен ритам и да видиме дали ќе успее тоа Металург да го искористи на најдобар можен начин. Направија добра серија, имаат предност од 2 гола разлика и имаат напад. Ракчевиќ 9 метри за него, Наумче Мојсовски е тука, тука и Левов и Георгиевски. И да видиме со играч помалку.
Металург успева да го троши многу рутинирано времето, 10 секунди без исклучение од Велко Марковски. Подигнати се раседе на судиите. И да видиме сега дали ќе има удар или повторно асистенција на Мојсовски кон Ракчевич и тодат на Наумче Мојсовски, меѓутоа два пати функционираше тоа, се враќа во игра, а Лушовски комплетни се силите, меѓутоа второ промашување поред за Наумче Мојсовски. Им дава нова шанса на ракометарите на Пелистер, конечно да го постигнат 17-тиот гол и да го намалат господто на Металург. Стигнува подршката од трибините која што им е неопходна на ракометарите на Пелистер. Петровски, Везенковски, Филип Лазаров, Зарков е тука, почетниот состав Митевски, Јанкуловски на лево крило. И Јанкуловски на лево крило. Уште една неискористена акција, уште еднаш Филип Лазаров не успеа да искористи. Мислам дека е ова сепак брзоплето. Треба да бидат многу пострпливи нападите на Пелистер, да бидат помирни, да се изгради акција, позиција за удар. Неколку пати Лазаров шутираше, одбрани еднаш Ангелов, сега погреши повторно и на ваков начин тешко ќе може да се пати приклучок со Металург. Им се дава и трета шанса на бранителите на тронот да дојдат до плюс 3, што би било многу непријатно за Пелистер. Сега пластер таму над Наумче Мојсовски од Филип Лазаров. Левов, подигнати се раце на судиите, да видиме, има сепак 9 метри. 9 метри, повторно Ракчевич и Наумче Мојсовски обид сега атрактивно да се проигра таму Лушовски на спротивната страна по крилна позиција. Миркуловски, брани Тосковски, еве, трета шанса за Пелистер. Лазаров оди во полуконтра. Везенковски, па Лазаров задржан од Мојсовски. Еве го Митевски сега на нетипична позиција за него, ќе би исклучување. Тоа се 2 минути за ракометарот со број 2 Ракчевич. Ракчевич исклучување. Петто во составот на Металург. Толку исто има и кај домашниот состав. Сега мала расправија таму меѓу нормално притисок врз Ракчевич. Ова беше фаул за 2 минути, тука нема дилема. И да видиме дали ќе биде се во ред со Митевски. Мислам дека ќе е се во ред со десното крило на Пелистер. Го почувствува и навивачите моментот кога треба да им ја дадат најголемата подушка на своите ракометари. Долго стои на семафорот овој резултат од 18-16. 8 гола за Металург, само 2 за Пелистер во второто полувреме. Петровски, па Лазаров, сега Зарков, добра брза топка до Петровски, меѓутоа тешко оди овој напад. Лазаров, да видиме на линијата од 6 метри, има ракометар повеќе. Пелистер, меѓутоа, не прави позиција чиста за реализација. Да видиме, неве нов напад. Петровски сега се решава да шутира од далечини покрај тоа што и во една ваква ситуација треба да биде пострплив нападот. Го нема тоа Пелистер, ја нема прецизноста. Ангелов на висена на задачата и Металург е повторно во ситуација да дојде на плюс 3. Има проблеми Металург, Пелистер со нападот сега дефинитивно, пребрзо се завршуваат нападите, нема концентрација, тоа ми се чини поради проблемите со кондицијата. Се играше пеколно, многу големо темпо, не се навикнати на вакви мечеви ракометарите на Пелистер и може да му заблагодарат на Тосковски со својата 11-та интервенција што ги одржува во живот, тука мора да има 7 метри. Така е, Јанкуловски се проби за чиста позиција и мора да има седменец, што е само втор за екипата на Пелистер. Реакцијата на домашната публика и клуба е тоа што нема исклучување за Георгиевски. Во некои ситуации за Металург таква беше двојна шансата. Казната, се извинувам. Лазаров. 18-16, стои одамна. Од 42-та минута. Значи, 5 минути не е постигнат гол. Лазаров. Погодува. За Лазаров тоа е четврти гол. 17-18. Уште 20 секунди со ракометар помалку Металург, затоа се игра фластер на Наумче Мојсовски, кој постигна 7 гола и тоа е во една убава серија со која и дојде до предност Металург. Миркуловски.
на него Кире Митревски.